Развојот на воздухопловното моделарство на Македонија би го оценил со еден позитивен знак, бидејќи до пред неколку години имаше само неколку луѓе што се занимаваат со хоби, но со текот на времето, како и ден денеска, се поголем и поголем замов зима хоби. Јас сум Бојан Андоновски, имам 19 години, учам на Машинскиот факултет Скопје и сум еден од помладите успешни моделари. Еден акробатски аеромодел функционира така што користи еден електро или нитро, може и бензински мотор, потоа користи серва, кој што ги движат сите негови команди, користи приемник, кој што дава повратната информација до далечинскиот управувач, и батерија на кој што, или бензин на кој што целиот авион се напојува. Имам доста модели променето, поради две причини ги менувам. Првата причина е, не дај Боже, нели моделот, ако заврши неславно, односно, нели ако падне. А втората причина е кога ќе го совладам моделот или кога ќе дознам сите негови акробации и можности што може да ги. Јас го сакам хобито дека е адреналински спорт. Сите што сакаат да пробаат, без разлика на границата на годините, може да дојат да пробаат, да се зачинат во нашиот клуб, каде што ќе добијат модел да пробаат, без разлика дали било хеликоптер, дрон или авион, каде што поискусните и повозрасните ќе им вметнат повеќе знаење. Порака до институциите, значи, ако може да се изградат повеќе спортски аеродроми низ градот, да не биде само еден, бидејќи не е на сите еднакво далеко од дома, мораме сите да некои мора дури да поминуваат и пола град за да дојдат тука.